Во името на граѓаните на Република Македонија, Основниот суд Скопје 1 Скопје, Одделение за организиран криминал и корупција, како првостепен кривичен суд во Совет, составен од судијата Добрила Кацарска како претседател на Советот, судијата Дарко Тодоровски како член на Советот и судиите поротници Нико Стомовски, Ивко Денковски и Сузана Филиќ како членови на Советот, по советувањето и гласањето ја донесе следната пресуда. Обвинетиот Ѓоко Поповски виновен е за сторено кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување од член 353, став 5 во врска со став 1 од КЗ, а обвинетиот Никола Груевски виновен е за сторено кривично дело примање награда за противзаконито влијание по член 359, став 2 од КЗ. Па согласно наведените законски одредби, како и членовите 4, 32, 33, 34, 35 и 39 од КЗ, судот обвинетиот Ѓоко Поповски го осудува на казна затвор од 6 години и 6 месеци. Обвинетиот Никола Груевски го осудува на казна затвор од 2 години. Согласно член 105, став 1 од ЗКП, се задолжуваат обвинетите Ѓоко Поповски и Никола Груевски да ги надоместат трошоците на кривичната постапка во вкупен износ од 325 584 денари, од кои што обвинетиот Ѓоко Поповски да плати сума во износ од 5000 денари на име паушална сметка на судот, а обвинетиот Никола Груевски да плати сума во износ од 3000 денари на име паушална сметка на судот, а ова во смисла на член 102, став 2, точка 6 од ЗКП, додека трошоците за вештачење во вкупен износ од 290 280 денари, трошоците за преведување на документацијата во износ од 22 880 денари, како и трошоците за визуелно-тонско снимање и препис на снимките во износ од 4424 денари, обвинетите солидарно да ги надоместат во смисла на член 102, став 2, точка 1 од ЗКП, а сето ова да го сторат во рок од 15 дена по правосилноста на пресудата.